Нова сезона за Металурка, нови предизвици. Овој пат нема сека лига и нема лига на шампиони. Подготвен ли е Металурк да се врати на старите патеки оваа сезона, да се врати на тоа вице шампионско место, да се врати сека лигата и до година повторна лига на шампиони? Па нормално дека тоа би била примарната цел, идеална ситуација, би рекол. Знаете и самите дека овој тим претрпе огромни измени, беше подлежено големи измени што се тиче исто во стручниот штаб и на играчкиот кадар. Сметам дека сега со овие подготвителниве турнири, некој што ќе бидеме учесник во Москва и во Кањижа, сметам дека ќе служат како за некоја увертира и проекција за нашиот капацитет и што можеме да пружиме што се однесува до домашното првенство. Јас мислам дека и не е толку лошо што учествуваме во регуларниот дел, сметам дека ќе ни користи за што може подобро во игрување, за кога ќе дое фазата од плейофот, да бидеме во најдобра можна форма за да би се спротиставиле на противниците кои што влагаат директно во тој дел првенството. Минатата сезона се појавија нови клубови како Бутел, Еврофарм стана еден гигант, Струга и Охрид игра одличен ракомет, големи дербија, дали македонското првенство сметаш дека добива на квалитет? Искрено се согласувам со таа изјава дека во година македонскиот шампионат се подобрува и станува се појак и појак. И сметам дека тоа е одлично што се однесува на развитокот на македонскиот ракомет, да би биле пружени што може подобри услови во што може повеќе градови, да се играат тврди силни утакмици, каде што еве со зајакнувањето на Бутел, Неврофа муште поголемо Охрид и Струга, како што напоменавте, да во сите градови бидат присутни тврди силни утакмици, каде што ќе се дига општото ниво на македонските играчи. Мислам дека се тоа се движи во нагорна линија, што е за целокупно добро.